Денеска е крстов ден, но неделава почна со нов религиозно-политички празник кој го измислија на социјалните мрежи. Катицо јавление. Покрај забелешките за стајлингот и дилеми околу тоа дали имало конкурс на кој се пријавила за функцијата, Јанева во интервју за 24 вести уште еднаш испрати јасна порака. Јас ке си работам, а тие што мислат да прават притисок, кој ве врти? Во ред, може би не толку директно кажано, но во суштина тоа е тоа. Значи, секој збор, што ќе дојде, ќе влезе во тоа специјално обвинителство, ќе биде на адекватен начин анализиран законски. Додека Јанева формира тим работните групи за договорот од пржино продолжуваат со работа или дебатирање. Може би расправање? Никој не знае точно што се случува зад затворени врати, освен оние кои се внатре, а се шпекулира дека покрај тоа што нема решение за прашањата врзани околу изборите, дискусијата се насочила кон оправање на јавниот медиумски сервис. А креативноста на предлозите, па тоа е веќе сосема друга работа. Доколку се прифати предлогот на премиерот Груевски бројот на пратеници од диаспората да се зголеми на 20, Македонија ќе стане земја со најмногу представници на селениците во собранието во светот, велат од Реѓанската асоциација Мост. И додека политичкиот врв дискутира колку треба да бидат застапени интересите на лица кои не живеат во Македонија, ние што останавме во држава имаме практични посекојдневни проблеми. Еве на пример, јас се трудам да пресметам колку пари да побарам од оние што го блокираат центарот на Скопје за да покријам екстра трошоци за бензин и паркирање во Бурса по мајмони, кога требало да бидам во Истанбул на баклава. Фигуративно кажано, нели во духот на турските серии. Но и тука имало решение. Автомобили ќе се движат и по од 13 ноември покрај градскиот трговски центар. Ваква одлука донесе Советот на град Скупија на вчерашната седница на која беше изгласано на местото на шеталиштето да биде направена улица која ќе биде наменета за потребите на новите сгради на площад Македонија. Постоечки улици се блокираат за разно-разни цели, а покрај Кеот ќе ке се движат автомобили. Логикава некако не е верна, ама изгледа се должи на склоп на околности. Ако га сме веќе улиците, Уште една жртва на улиците во Скопје е 64 годишниот велосипедист кој вчера беше удрен од автомобил на раскрсницата помеѓу булеварот Партизански одреди и Рузвелтова, им подлегнал на повредите. Тој е втора жртва неделава. Пред само неколку дена на Елинденска настрада 13 годишно момче. А од поширока перспектива, Македонија е навидум тешка улица за премин кон посветла иднина. Брисел осознавајки дека проблемот со миграција не сме го создале ние на Балканот, излезе со неверојатна понуда, Абе да не ви се верува. 1 билион за и 700 билион за реформа Југослав Република И да е верување. Лапсузот на првиот човек на Европскиот Совет тежи повеќе од 600 милиони евра. Ако се има предвид дека Европа не дава 700, туку 17 милиони евра за да се помогне на мигрантите а според изјавите на упатените тоа е ситен джапарлак. Човекот кој силно лобираше за Македонија на за нас несрекниот самит на НАТО во Букурешт доби признание од државата. Орден од Македонија за поранешниот председател на Соединетите Американски држави Джордж Буш. Битно се гради. А каде и за што? Ако ги преживеете сместувањата во некој од студентските домови и успеете да го остварите македонскиот сон, работа во јавната администрација, може би бидете наградени со престој во нова барокна зграда. А до тогаш го имаме гоце.